Прво, за Ѓоко Констракшн лажеа дека немало донесено одлука на влада. Второ, сме расфрлале пердуви и сме ширеле шпекулации. Излезе дека е точно. И трето, имало физибилити студија направено од СДСМ. Значи, тоа се три лаги со кои што се обидува да ја искриват вистината што ја кажувам. Како Таравари раскинал јавна набавка, ако јавната набавка не била спроведена? Што раскинал он? Значи, Мицковски лажеше дека немало јавна набавка, за да каже дека ние шириме пердуви, фрламе пердуви. Тоа значи дека за да раскинеш набавка, треба да има спроведена набавка. Така да фатен е во лагата тука. Прошлата недела беа фатени со набавки на аспарагуси, млади говеда, сирења, кашкавали, јајциња. Најмалку 300.000 евра за пат у Будимпешта, 500.000 евра набавка за настрешница, 500 милиони денари на Пирамид билдинг од сите општини низ Македонија и владата, 813.000 евра за изнемување на опрема за симултан превод, Стентон градба у Велес, кај што ќе прави парк за 400 милиони, колку беше таму. Со Ѓока раскинат е договорот поради вас, да не спомнеше тука, ќе се тераше по список, така да партали ги правите. Од државниот наш буџет си заштедивме 90 милиони. Дај бе, мал.